Оваа влада едвај ги довршува проектите почнати од СДСМ. Во инфраструктурата обезбедивме највисок процент на изградба на патишта од осамостојувањето до денес. Започнавме со изградба на автопатот Тетово-Гостивар. Со изградба на автопатот Гостивар-Кичево-Букојчани. Проектот опфаќа делницата Тетово-Гостивар-Кичево. Како и изградба на автопатската делница Прилеп-Битола. Денеска започнаа првите градежни активности за изградба на автопатот Прилеп-Битола. Ја пуштивме во употреба делницата Градско-Дреново од експресниот пат. Започна изградбата на експресниот пат Градско-Прилеп на првата делница од Градско до Дреново. Го пуштивме во употреба експресниот пат Страцин-Ранковце-Крива Паланка. На делницата Ранковце-Крива Паланка, каде што утрово беше премиерот Димитар Ковачевски. Пругата на коридорот 8, Куманово-Белјаковци во вредност од 43 милиони евра. Почната е изградбата на осум подвозници и шест надвозници во рамки на градежните активности за реконструкција на пругата Куманово-Белјаковце. Автопатот Кичево-Охрид, делница Врбјани-Охрид. Завршена е изградбата на речиси половина од новиот автопат Кичево-Охрид. Една година градење темели. Ви благодарам. Леле! Господине Мицика, за година дена ти уствари само си јадел бубрези и ништо не си направил. Мислам дека ова што го направиле СДСМ стварно некоректно сега према господинот Мицковски, он таман една година сакаше да каже што направил. И сега вака изгледа дека он ништо не направил, него он ги рекламирал СДС, што они направиле, а он уште не е на власт. Он сега води кампања, сега кога ќе дојделе на власт, ќе направеле многу. Најдоброто допрва доаѓало. Они уште не се на власт. Немој да мислите дека се на власт, немој да расфрлате пердуви. Они уште не се на власт. Сега тек кога ќе дојдат на власт, ќе видите кога ќе дојдат на власт. Значи, на крајот ќе излезе баклавата изедена, тепсијата со стол.